Вчера на стадионот Благој Статов во Струмица се одигра баражот за Прва лига меѓу екипите на Вардар и Детонит Плочковица, во натпревар каде верните комити со спектакуларна кореографија ја вжештија атмосферата. Од нивните грла се пееше заветна „Море Сокол пие“ и на крај голема прослава. Најтрофејниот македонски фудбалски клуб, предводен од искусниот стратег Горазд Михајлов, останува во Првата македонска фудбалска лига. Дејан Ѓурик во финишот на првиот дел постигна гол за 1-0, со што Вардар го отвори резултатот и поведе на Благој Статов. Не требаше многу, по само неколку минути, Лука Сушњаре со атрактивен гол ја стресе мрежата на Радовишани за 2-0 на полувреме, а предноста од два гола ги запали верните комити, а предизвика молк на трибината, каде што беше сместена радовишката навивачка група Левар Исток и Радовишани. Во вториот дел имаше моменти кога Детонит Плочковица правеше притисок и имаше неколку зрели шанси, но тоа не вроди со плод, со што Вардар остана во Првата лига и следната сезона ќе се натпреварува во фудбалската елита на Македонија. По натпреварот изјава за телевизија М даде тренерот на Вардар Горазд Михајлов, кој вели дека овој меч за нив било да се биде или не. Добро, пред се благодарам за поканата, еве, да учествувам и да дадам изјава за вашата М-нет телевизија. Секоја чест, ве пратам, ве следам. Ја користам оваа прилика исто така да им честитам на целокупниот фудбалски колектив Детонит Плачковица за тоа што го направија во изминативе две-три години, каде што перманентно се надоградуваат како екипа која што верувам дека во иднина ќе доспеат и во Прва лига. Честитки до моите играчи пред се за овие изминати шест месеци заедно што ги поминавме, навистина беа тешки, полни со многу изазови, меѓутоа ете на крајот успеавме во еден натпревар во кој што беше за нас да се биде или не, да го опстанеме Вардар во Прва лига и следната сезона верувам дека да конкурираме и да бидеме поконкурентни за горниот дел на табелата. Искусниот стратег додава дека верува дека работите во Вардар конечно ќе се средат и Вардар да има подобра иднина. Па добро, нормално дека сите, мислам не само јас, туку целокупната фудбалска јавност за фудбалот воопшто во Македонија е добро да Вардар биде во Првата лига, бидејќи Вардар е магнет за сите фудбалски љубители во државата, точно и беа овие турбулентни две-три години, верувам дека работите конечно ќе се средат и дека Вардар ќе го фати правиот пат за иднина. Детонит Плачковица имаше успешна сезона. Тој беше вистински хит во Втората лига. Заврши на третото место, што е најголем успех, а по натпреварот тренерот Иван Варадиновски за М-нет рече дека е горд на неговите играчи. Благодарност до публиката за поддршката во текот на целиот натпревар. Честитки за екипата на Вардар, им посакувам се најдобро во иднина. Нормално да има разочарување, но не смееме да бидеме неблагодарни. Секоја чест за моите играчи, сметам дека треба да бидеме горди како клуб, град и јас лично како тренер, за се што постигнавме во оваа сезона, рече во изјава за телевизија М-нет тренерот на Детонит Плочковица Иван Варадиновски. Во следната сезона Вардар ќе се натпреварува во Првата лига, а пак Детонит Плочковица останува во Втората лига со надеж дека би се повторила оваа историска сезона за нив.